Втор оделенец си следел соученичка од негово оделение до тоалетот, таму ја напаствувал, насилно ги соблекол гакичките. И замислете, по некое време, во второ полугодие, го враќаат малиов у истото оделение со ученичкава што ги соблекол гакичкиве. Лудо малце откаченко, а? И второ оделение. Тоа у мое време беше прво оделение, значи малиов има 7, 8 години, еве, 8 нека се. Значи, у мое време некој да направеше така, на 7, 8 години, прво, второ оделение, прво, не бевме толку ненормални, пореметени, ама еве, под претпоставка некој на нас да му текнеше. Значи, прво, цел живот, мислам, кај психијатри на гости ќе идеше. Па поправни домови, ако овие не утврдеа некоја дијагноза. Па од поправен дом, ако излезеше некогаш, кога ќе стане полнолетен, одма ќе го тури во затвор. Значи, немаше таква школа у таа држава, Југославија, што ќе го примеше по било која основа за да заврши школа. Осмолетка, а не друго. И сега кога прочитав малиов има 7, 8 години, ми текна јас што правев на 7, 8 години, кога бев прво, второ оделение. Значи, мене воопшто не ми одеше паметот на соблакање гакички на соученички. Него мене паметот ми беше само у топката и у играње џамли на сликици со фудбалери. Тука негде ми се движеа афинитети од тоа што моравме да учиме, моравме. Абе, какви деца правиме, бе, луѓе? Абе, ова стварно станува градина на пореметени оваа држава. Овде више ништо не е нормално. Да ти е страв од децава. Па, тој ако и соблекуе гакички на соученичка, а е второ оделение, па тој шо ќе прави кој ќе стане шесто оделение? Па мене, бе, прв пат да соблечам некому гакички ми падна на памет пред матура, да ги соблечам гакичките на една професорка, ама тоа само го помислив ја, не ми ни падна, ни блиску не бев тоа да го направам, бе. Нормално да си помислил, таа доба ти си правиш фантазии со професорки, со ова, со она. Ама, со постари, така, не е ништо ненормално, ама не сум ни влегол у кабинет и да речам, соблакај гаките стварно или да ја нападнам тука на сила. А сега па, вчера слушам од еден од образование дека било дозволено у школиве на децава да го држат она под јазик, она снус, како се вика тој тутунот со никотин што имат, шо е тоа, не знам. Го џвакаат ли, го шмукаат ли, го цицаат ли, се топи ли под јазик. И замислете, тоа е наркотик. Али не се водело како наркотик и наводно било дозволено у сите школи, мислам. Така ми рече човеков, значи, од образование, од све, дека се заебавате, бе, луѓе. Па тој под јазик може утре да држи и ЛСД, она, трипче, не знам, свашта може да држи под јазик. И вика, може за тоа, овој сега ми кажува, типот од образование, децава може за тоа, вика, ни се поспани по часови, ти кажува, немам волја да учам, немам волја за живот, немам волја за ова. А ова што го држеле под јазик, наводно ги смирувало да не бидат многу хиперактивни, знаеш. Абе. Абе, ако има еден нормален овдека, ја најтенок овде да бидам. Како ќе заврши ова нашево, не знам. Не само на локално ниво, на светско ниво ви кажам. Ова таква декаденција, таква духовна беда, таква пореметеност, такво губење на правец, на визија, на светоглед, смрт на идеали, смрт на Бога. Значи, ништо више не е вредно, мислам. После ова и некој да ми каже дека во Америка второ оделенец напаствувал второ оделенка од негово оделение, овој од клас, па и некако да поверуваш, свашта има у таа Америката, мислам, свашта им паѓа на памет на тие луѓе тамо, нели? И ќе речеш, добро, од многу бес, од не знам ова, од она, све му е удоволено, размазен е, ваков е, таков е, се случи. Ама кога ќе ти се случи таква работа овде дома, ти онака стварно малце шубе ти е, знаеш. Си викаш, не знаеш шо има у глава на децава, бе. Сериозно, никој не знае од вас. Еве, ако сте родители, шо има, од кај знаеш што му е у главата? Па тој сигурно не е еден. На овој може му текнало да напаствува соученичка, да ги соблака гакичките, на тој другиот до него утре може ќе му падне на памет, овај, да ја силуе, на тој третиот не знам шо да ја направи. И најпореметеното од све е, значи, го фатиле, откриен е случајот, родителиве се побуниле, станале, вамо, тамо, барале да се исфрли од школа. И што се случи? Почна второ полугодие. И малиов го враќаат у исто оделение со нападнатава соученичка. Ако не успеало од прв пат, од втор пат може ќе му успее, па може ќе ја силува, па зашо не? Ко му даа шанса школата, системот, што да не бе? Па и Роналдо нема да одбие судијата, ако го поништи првиот пенал што го шутнал над гол, ако му рече: „Еј, види сега, голманот мрдна пред време, ај уште еднаш да шутираш.“ Вториот пат може да му ја скине мрежата. Сфаќате сега како во микросветот на образованието, на културата, во микросветот на децата се префрла глобалната слика на политиката, на неказнивоста во политиката. ДУИ направил ова, не е казнет, друг некој челник од ДУИ направил ова, не е казнет, туку е награден. Трет, не знам, од овој направил ова, не е казнет, не е казнет. Гледате каков е тоа систем на врзани садови, домино ефект. Одма се префрла и на најниското ниво доле, во наводници зборам најниското, инаку образованието треба да биде поважно и повисоко од се. Но ете и во тој микросвет на малите луѓе, како што на ние, на нас обичниве смртници. Значи, пази, некој притиснал тој копијот после таков чин на насилство со памет на 7-годишник, што не би смеело такво нешто да има, такви фантазии у глава у таа доба, значи некој притиснал, абе, добро, ајде се, еднаш се случило, напаствувал соученичка, и ги соблекол гакичките. Е, вратете го назад, сега подобар ќе биде. Сега разговараме со него дома, го искаравме, три дена нема искачање надвор, три дена нема мобилен у рака, три дена нема компјутер, нема три дена да гледа Порнхуб и разни други перверзии, вамо таму. И кога ќе се врати, ќе биде нов човек. Пол Њумен. Јеботе Бог, еј. Јеботе Бог. Пореметени луѓе сме ние. Пореметени. Ај. Се гледаме у некоја друга прилика.